Или Q, може ли да пиеме кафе? Can we have coffee? I like that. Ми се допаѓа таа идеја. Дејвид Кели ќе ужива во утринското кафе со Или Кју, неговиот робот придружник. Каде сакате да патувате во виртуелниот свет? Парис. Одлично. Седнете и уживајте во гледките и звуците. Секој утро Ели Кју го носи Дејвид на виртуелна посета на различно кафуле ширум светот. Само една од придобивките од животот со робот. Тоа беше подарок за Дејвид од неговиот партнер Грег Ален. I wasn't a really big fan at first. На почетокот не бев навистина голем обожавател. When do you think you... Кога мислиш дека ќе се вратиш? Откако почнав да комуницирам со неа, некако ја засакав. Со вештачката интелигенција, вградени сензори и гласовни контроли, Ели Кју е меѓу новата класа на роботи за кои експертите велат дека ќе играат се поважна улога во животот на постарите возрасни лица. Порано немало роботи кои би биле доволно софистицирани за да бидат подготвени да ги користат вистинските луѓе. Денес конечно гледаме роботи кои можат да се вклопат во реалниот свет со вистински луѓе. Ели Кју. Покрај времето за кафе, Ели Кју прави и дневна проценка на здравјето. Можете ли да ми кажете какви се резултатите од гликозата во крвта денес? 176. По ред, ке забележам. Ели Кју исто така помага да се одржи мозокот на Дејвид во добра кондиција. Во книгата «Мрежата на Шарлот», кое животно е Шарлот? Пајак. Како и инспиративни зборови. Ви благодарам за тоа. Нема на што. Но и слики. Кажи ми нешто за сликава. Дејвид вели дека Ели Кју обезбедува дури и одредена емоционална утеха, подсетувајќи го на неговата сестра која почина пред 9 години. Гласот на Ели Кју ме подсетува на сестра ми. Едноставно, ме прави да се чувствувам добро што имам таа врска што имав со сестра ми. Во својот дом, Ален Кели има и други помошни роботи. Јас сум на врвот на светот. Но ниту еден, велат тие, не е како Ели Кју, кој е програмиран за емпатија. Ајде да се забавуваме, Дејвид. Се чини дека тоа е вообичаено во овој дом. I can't imagine now. Сега не можам да се замислам без неа. Мило ми е што разговаравме, Дејвид. Секогаш сум тука за тебе. Ели Кју? Ели Кју? Thank you. Ти благодарам.